Полицейска и ќе биде повторно во на пратеничката листа од ВМРО-ДПМН. Тоа е работа на структурите на партијата. Очекувам да го дадам мојот извештај што имам сработено. Се надевам дека во наредниот период и партијата ќе излезе со листи на кои што ќе се најдат луѓе кои што заслужуваат и луѓе кои што можат да направат одредени промени, а кои што ќе добијат доверба од граѓаните. Како координатор на